Во прилог објавен деновиве на бугарската телевизија БТВ се тврди дека сѐ повеќе студенти од Македонија остануваат во Бугарија по завршувањето на студиите. Оваа Македонка, студент по новинарство на Софискиот универзитет, како причина ја наведува високоплатената работа, но и, како што вели, помодерниот начин на размислување во Бугарија. Многу мои пријатели останаха тук во Бугарија, но преди две-три Навистина, многу мои пријатели останаа тука во Бугарија. Иако до пред две-три години имаше многу помалку такви кои остануваа. Сега слушам дека многу мои познати ќе останат во Бугарија зашто си наоѓаат убава работа. Илија Шалев од Кавадарци веќе 10 години живее во Бугарија. Дипломирал на Медицинскиот факултет пред 3 години и одлучил да остане да живее таму. Во моментов работи во Варна, каде е и на специјализација по здравствен менаџмент. И условите може да се подобри кај нас, али од самата средина што сум останал и работам, сум позадоволен од Македонија, пошто кај нас, од Кавадарци сум јас во принцип. И условите што ги дават за еден лекар се многу мизерни. А тука во Варна имам некои шанси за напредок. И да специјализирам по некаков начин. Тие што одлучиле да се вратат во Македонија објаснуваат што сѐ прави бугарската држава за да ги задржи. Многу полесно се наоѓа работа отколку тука. Уште од самиот факултет доаѓаат поголемите фирми и нудат работа. Или самите професори кои што се во самиот факултет, тие си имаат свои приватни ординации, каде што во Бугарија е дозволено да се работи на повеќе места. И самите си ги бираат студентите кои што гледаат дека се подобри, дека имаат перспектива, сами им нудат работа. Така да многу полесно се наоѓа работа. Кога ќе завршиш факултет во Бугарија имаш можност и голема можност да можеш да влезеш во работен однос веднаш по завршување. Значи, тоа ти го даваат Бугарите. Они ти прават, мислам, на некој начин асимилација. Ти нудат работа, може да ти некои даваат и станови, значи може да ти плаќаат стан и пат, зависи тоа кај се наоѓаш. Додека некои ништо не ти даваат, али у принцип, за разлика од кај нас, значи, ти нудат работа. Во моментов ниту една од државните институции не располага со точната бројка на Македонци кои студираат во Бугарија. Од Министерството за образование не упатија во Министерството за надворешни работи, а оттаму пак не упатија на Министерството на внатрешни работи. Дипломатски извори за Алфа велат дека до пред 2 години во Бугарија имало околу 5500 регистрирани Македонци кои студираат таму. Се претпоставува дека бројот е многу поголем, но не може да се утврди точно, бидејќи многу од нив имаат земено и бугарски пасош и не се водат како македонски студенти, туку како бугарски државјани. Сѐ повеќе македонски студенти остануваат во Бугарија, откако ќе го завршат своето образование на бугарските универзитети. Во Бугарија тие добиваат диплома признаена во Европската Унија. Овде наоѓаат полесно работа поради фактот дека квалификуваните бугарски кадри заминуваат во странство. Еве што раскажува пред камерите на бугарската приватна национална телевизија BTV Македонката Викторија, која е на четврта година на Факултетот по новинарство на Софискиот универзитет. Многу мои другари останаа овде во Бугарија. Пред две-три години бројот на тие кои остануваа беше многу помал, но сега слушам дека многу мои познаници остануваат во Бугарија, бидејќи тука наоѓаат убава работа. Во Бугарија студентите од Македонија добиваат стипендии и можност за специјализација во странство. Според Викторија, платите во Бугарија биле поголеми од тие во Македонија. Мислам, многу мои пријатели останаха тук во Българија, но преди две-три години помалку бяха тези, които остават. Сега чувам за мои познати, че наистина остават в България, защото явно си намират хубава работа. Аз наистина мислех в началото, че е само заради по-високо платената работа, но мисля, че и това, че ние свикваме на живеенето в големия град, на това, което културния живот, който предлага София, събитията, въобще по-модерния начин на мислене в България и с приятели, всичко тук свикваме и вече наистина не ни се връща в по-малките градове. За повеќето Македонци студирањето во Бугарија е тешко. Бугарија за нив си останува тугина и не успеваат да се снајдат, па тие се враќаат во својата татковина, Македонија, се вели во коментарот на бугарската телевизија BTV. Македонската влада презема низа мерки за борба против